Тоа е 21 век. Лансиравме ракети во Вселената. Но ние сѐ уште не научивме да живееме во согласност едни со други. Создадовме многу религии, но Бог е всушност еден. Зошто сѐ е поделено и раздробено на делови? На крајот на краиштата, вистината е една за секого. Буда рекол: „Ако навистина се сакате, никогаш нема да можете да повредите друга личност.“ Но ние велиме: „Те сакам“ и нанесуваме болка. Исус рекол: „Љуби го својот ближен како себе си.“ Сепак, зошто постојано се караме и војуваме? Пророкот Мухамед предава: „Никој од вас вистински не верува, доколку не го посакува за брата си она која го посакува за себе.“ Погледнете наоколу. Во каков свет живееме денес? Дали е ова навистина тоа што го сакаа пророците? Креативно општество. За што мечтаеа пророците? Глобална обединувачка конференција, 20 март 2021. Време е да се создаде светот за кој мечтаеа сите пророци.